Музичкото училиште од Битола во текот на вчерашниот ден одбележа 69 години од постоењето. По тој повод се одржа концерт на кој учениците од ова училиште се претставија со композиции од македонски композитори. Идејата за да се реализира концерт посветен на македонските композитори произлезе од тоа учениците да се запознаат малку повеќе со македонските автори. Идејата за да се организира концерт со композитори од Македонија е да се поттикнат наставниците, да му даваат дела на учениците и да ги изработат, нели, да стигнат до тоа ниво да бидат јавно изведувани. Така и учениците од музичкото училиште да се запознаат со композициите кои ги создаваат нашите автори, што е малку предизвик, затоа што тоа не се случува често, нели, одиме кон оние класиците во уметничката музика, светските класици во уметничката музика. Како што истакна Пецаковски, македонската музика мора да биде негувана, а најдобро е тоа да го прават учениците од музичките училишта низ Македонија. На вчерашниот концерт настапија нашите ансамбли, нели, оркестарот, имаше еден камерен состав кој, секстет, кој изведуваа дела од нашите автори, хорот и солисти кои, особено пеачите, нашите композитори посветиле особено внимание на соло песната. Во пролетниот циклус, покрај интерните концерти кои се одржуваат во музичкото училиште, директорот Пецаковски го најави и годишниот концерт, кој е планирано да се одржи на почетокот на месец мај.